Ако ја доаѓаат првите студени денови, на сите нам ни е потребна повеќе хидратација на кожата. Кожата станува се почесто сува, па затоа ни е потребна и природна, но и органска козметика. Ова утро ќе имаме можност да разговараме со создавателот на природните рецепти кои што се наоѓаат во козметиката Игнеа, а тоа е Јана Лазаревска. Јана, пред се ќе ви посакам добро и убаво утро и навистина честитки за тоа што успевате да ги направите сите органски производи со оглед на тоа што нели сами си ги создавате и ги одгледувате билките. Добро утро, значи најпрвим на вас. Добро утро да сите гледачи. Значи точно дека дел од билките ги одгледуваме сами, меѓутоа значи најголем дел од реагенсите значи кои ги добиваме од западноевропските земји, во суштина значи преку увозот, и сите тие се со сертификати Космос и Екоцерт, односно сертификати за органска козметика. Ја најде да се навратиме години наназад, како настана Игнеа, односно што беше она што ве натера да направите ве производи кои што се природни, органски, но при тоа нели да си одгледувате и билки кои што ќе ги вметнете во рецептите. Значи вака, приказката за Игнеа можам да ја поделам на два дела. Еден дел е она како настана рецептурите, а втор дел е како настана всушност Игнеа и што денес представува Игнеа. Години наназад, некои 6-7-8, значи не знам колку години, сакав да се чувствувам добро во собствената кожа, а тоа не беше значи таков момент. Сите оние несавршености кои што ги имам, вклучувајќи и несавршеностите на мојата кожа и лузните кои денес ги носам, ме ставија на патот на некој личен развој и некоја лична еволуција. Така започна еден пермакултурен проект, така започна мојата специализација по фитотерапија, меѓутоа потребата да сепак нешто здраво се аплицира на својата кожа, знаејќи дека дел сето она што го аплицираме во рок од неколку секунди се детектира во крвта, ме стави на тој пат да ја проучувам козметиката. И тогаш почнува да се развиваат првичните рецепти кои што ден денеска со усовршување го има добиено секашниот значи облик. Втората приказка е она кога е во прашање Игнеа, пред само 3 години ми се чини, значи, сакајки да развиеме еден екокомплекс, кај што по пермакултурен принцип се одгледува екохрана, всушност јас ја поклонив Игнеа козметиката заедно со мојата работа и мојот труд, за да можеме да ги собереме финансите за нешто такво да се развива. Така, оно што е интересно и што споменавме, или дел од растенијата, од билките, ги одгледувате сами, па може ли да ни кажете на каков начин се одгледуваат и како се обработуваат, еве, накратко после тие билки, за да бидат дел од козметичките производи? Значи, обично тоа што го имаме, тоа се зачинските, значи билки и лековитите растителни билки, од кои што значи, во строго контролирани екоуслови, без користење на никакви пестициди, значи ѓубрива и такви работи на целата таа земја, се одгледуваат и после тоа во облик на мацерати или глицеролни екстракти, значи ги инкорпорираме во делот козметичките производи. Како ви доаѓаат идеите за да создадете еден нов производ органски или кој што е природна козметика? Од каде ве, не знам, се инспирирате? Како ги создавате рецептите? Значи, едно е нели како почнавме, тоа е дел од едукацијата на фармацевскиот, значи факултет и дел од специализацијата, меѓутоа престојот во Хрватска да го споменам, потоа значи во Србија каде што се доедуцирав кога е во прашање козметиката и ги стекнав првите основни знаења. Она што сакав да го направам е спој од природата и науката всушност, затоа што едно е да ги знаете билките, едно е значи да ја знаете ароматерапијата, меѓутоа друго е кога истото тоа треба да го инкорпорираме во еден козметички значи облик и да постигнеме нели од една страна
добра микробиолошка, значи чистота треба да постигнеме, треба да постигнеме стабилност, треба да постигнеме значи добра масивост и абсорптивност за да препарат кој што ние сме го направиле и сето она од активните компоненти што сме го инкорпорирале внатре, всушност значи го даде својот ефект. Е сега кога е за инспирацијата, морам да кажам дека оној пермакултурен комплекс или познатите игнеја за нас нели игнеја полиња се нешто кое што ја навистина се инспирирам. Каде што поминувајќи време со животните, со растенијата, со дрвјата, во една мирна и релаксирана атмосфера, добивам доста идеи, значи што и како би можела да го инкорпорирам внатре во овие препарати. Да, Јана, вие сте, нели, ни целиот ваш живот до сега се доедуцирате, нели, еве, и токму сте и, нели, докторант по козметологија, но оно што е многу битно, мислам дека за нас, едно како општество, колку знаеме, колку сме едуцирани, еве, ние, луѓето за органско и природно, што значи да се употребува органската и природна козметика? Значи, најпрвино она што сакав јас да создадам е нешто здраво. Значи, да му понудиме на клиентот да користи нешто здраво. Кога е во прашање, значи, неговата кожа, затоа што кожата е еден од најголемите органи на нашето човечко тело. И сега, кога е во прашање органската козметика, она што сакам да го кажам е самото тоа на инкорпорирање на органски суровини. Ние го добиваме нели сертификатот органска козметика. Меѓутоа постои нешто плус над органската козметика, а тоа е еко козметиката. Ако нели го споредиме со храната, имаме органска храна, имаме еко храна. Ние значи сме над 90% употреба на природни соровини и тоа значи од органски узгој, кој што ни го ја дава таа етикета на еко козметика, на што целиме значи понатаму. И она што уште една додадена вредност е тоа што ние ја искористивме ароматерапијата и ја инкорпориравме внатре во нашата козметика за да постигнеме значи и некој таков ефект, па можеме слободно да се прекламираме како арома козметика. И оно што сакам значи да го спомнам е во Игнеја творат и ден денес значи луѓе кои што се од маргинализирани групи. Игнеја значи всушност затоа и формирана за да може да помогне во обнова на природата. Вршиме пошумување, значи обновуваме земја, помагаме значи на социјално загрозените значи групи од општеството и така да добиваме еден епитет на етичка козметика. А во главном, значи, оно што сакаме да го постигнеме кај клиентот е он да добие нешто здраво. Стално знам по некои презентации, значи, да кажам дека која е разликата меѓу конвенционалната козметика и, еве, да кажеме, ваков некој тип на козметика. Домат купен во маркет не е ист како домат купен, значи, од село, каде што некој човек, значи, у суштина го одгледувал по пермакултурен принцип, не користичи ништо сем коприва, пелин, невен и такви некои работи за прскање. Апсолутно се согласувам со вас, но кога станува збор за она кога бараме совети или да се справиме некако со нашата кожа, дали само кога имаме проблем бараме да користиме природна козметика или веќе станува делот секојдневието на луѓето во Македонија? Значи, во главном се бара кога има проблем, значи, на кожата, меѓутоа гледам дека трендот се подобрува. Поготово по младата популација некако свесноста кај нив е некако повисок. Меѓутоа можам да кажам она што ние го имаме како проблем, а верувам дека и сите наши колеги и колешки кога е во прашање, па поготово се не можам да кажам дека игнеја е рачна, значи козметика, рачна изработка, малку е недоверливост кај нашиот клиент. Од аспект на тоа што они мислат дека нели кај нас е тенџериња, миксери, такви работи, значи не размислуваат дека станува збор всушност за комплетно опремена лабораторија и тоа малку кај ни ствара некоја доза, како да кажам, на недоверба. Така да, еве, искрено, значи, до гледачите ги повикувам дека кога е во прашање било, еве, ваков тип на козметика или некоја рачна, значи, изработка, да постапуваат малку со поголема доверба, значи, кај нив, и ако ништо друго, значи, нека пробаат да видат, значи, како тоа изгледа. Да, апсолутно се согласувам со тебе, но, еве, што е она што
потребно да го користиме во овие студени денови кога веќе кожата ни станува сува и бара поголема хидратација. Значи она што ние го имаме би можела у овој период, значи да ви го препорачам, тоа е хилуронскиот серум со ресвератрол и сквалант, значи кај нас. Од аспект што дава длабока хидратација. Она што го карактеризира како и сето она што инкорпорирано во нашата козметика е тоа што ние користиме природен хиалурон, не оној кој што е добиен по лабораториски пат, така да значи кожата многу подобро го прима, значи и ефектот кој што го постигнуваме е далеку подобар у однос на оние кои што се добиени лабораториски. Многу е битна хидратацијата, тоа значи сакав да го кажам во овој момент, и обично него го комбинираме кој е во прашање кожата на лицето со крема, поготово сега во овој момент исто значи на база на хиалурон со од природно потекло, меѓутоа значи комбинирано со смиле и со волчи трн, кои што покрај тоа што нели даваат хидратација, всушност ја подобруваат хидролипидната бариера на кожата, даваат еден исполнувачки ефект, меѓутоа ја враќаат кожата во баланс. Со што у суштина го подобруваат имунитетот на самата кожа, значи она изгледа доста сјајно, изгледа здраво и негувано. Оно што го има во вашата палета на производи е секако и путарот за превенција од стрес за сите идни мајки. Какви состојки содржи овој путар и зошто е добар да се користи во текот на бременоста? Значи, мамито би бели батар е нашиот најнов производ, кој што е на основа на природен хиалурон. Внатре го содржи маслото авокадо, готу кола, значи имаме внатре, и масло од бадем. Значи, она што сакавме да го постигнеме, значи да им понудиме на идните мајки здрава опција за спречување на појава на стрие, оние нели стреч марк што ги викаме, кои што никој од нас не сака да ги има. Кога го создавав, значи мамито би водев многу сметка прво за потеклото на активните компоненти. Од друга страна, значи она што најмногу мене ме измачи, тоа сакам да го кажам, е мирисот. Сакав да постигнам некој природен мирис, значи да инкорпорирам внатре кој што би бил здрав за не само за мајката, него и за новороденчето. Така да тука како мирис на крајот го инкорпорирав горчливиот бадем и тоа маслото од горчлив бадем. Кој што покрај тоа што го дава нели некој мирис заедно со природна ванила, всушност он игра улога на една активна компонента. Можам да кажам дека процесот на создавање беше доста долг, мораше се пролиста голем дел значи од литературата. И она што сакам кога и во прашање не само мамито би, него всушност целата значи Игнеја козметика да ја направам како филозофија на живењето. Зошто? Значи, ако една мајка која го носи своето бебе во утробата, всушност аплицира мамито би, прво што ќе направи е всушност нели да си го погали својот стомак. На тој начин ствара некоја себелјубов, од друга страна значи се поврзува физички со детето, меѓутоа се поврзува и емоционално и ментално. Така да стално кога некојаш ќе ме прашат што Игнеја, знам да кажам дека Игнеја е филозофија на живење. Така, оно што ќе следува сега од петок, од 17. ноември до 19. ноември, фестивал на чајот, па токму таму ќе можат да ве најдат и луѓето кои што се заинтересирани да се едуцираат за природната козметика. Да, ќе бидеме значи дел од фестивалот на чајот и три дена ќе бидеме таму, со тоа што сабота е некој специјален ден, каде што еве ги повикувам сите ваши гледачи, ќе имаме двајца гости и тоа доктори. Од 2 до 4 во сабота ќе биде доктор Александра Хаджидимова од болницата Ремедика, и она ни е доктор по превентивна антиејџинг медицина и доаѓа од нивниот центар за превентивна антиејџинг медицина. Кој е заинтересиран, значи може слободно да дојде и да добие бесплатен совет како да ја негува значи својата кожа, како да го одложи стареењето. И она за идните мајки, значи да кажам, доктор Велимир Кузмановски, специјалист гинеколог акушер од приватната ординација
ПЗУ Нити Куманово. Од 5 до 7 ќе дава исто така, значи, совети за идните мајки, здравиот начин, значи, на живење, како да се заштитат и превенират некои од познатите, значи, состојби во за време на бременост и кога и како да се почне на здрав начин да се негува кожата. Таму, значи, ќе бидам и јас, и тоа, значи, ќе одделам 2 сати сигурно во неделата, едно 2 сати во сабота, за да можам чисто да поразговарам со клиентите и да им дадам некои совети кои нив би ги интересирале околу холистичкиот пристап во нега на нивната кожа. Благодарам што ја прифативте поканата и ја споделивте вашата исцрпна приказна со гледачите на Алфа Телевизија. Ви благодарам и на вас на поканата. Се надевам дека секако овие голем број на совети кои што беа и тоа како едукативни од страна на Јана, дека ќе подразмислиме нели во иднина и кога одиме следен пат да купиме козметика за нашата кожа, дали тоа ќе биде природна и органска.